Почитувани присутни, почитуван колега Самко Ибрагимовски, ви благодарам на репликата. Чисто колку за информација на јавноста, не бев присутен на претходните две реплики доколку биле, бидејќи бевме на Комисијата за избори и менувања. Јас се извинувам затоа што не можев и не ги слушнав одговорите на мојот говор. Така да, чисто за појаснување на граѓаните, се работи за дополнување на законот кој го донесовте пред неколку месеци. Тој закон е нефункционален, почитуван колега. Претходната сума на средства од 6 милиона евра кои ги понудивте се само 15% или 900.000 евра реализација, а сега нудите уште едно дополнително решение од 4 милиона. Со ова, дали ги залажувате, ги замајувате или ги спортските клуби, спортските федерации, или мислите дека реално се носи? Јас ви гарантирам и го говорев тоа, пред една година укажував дека ова законско решение не е добро. Со самата промена на законското решение се потврдува она што го говорам, дека законското решение претходно не било добро. Благодарам.